Така е, Елена, добро вечер. Се наоѓаме пред седиштето на ВМРО ДПМ, кај денешен наш соговорник е бил токму подпредседателот на опозицијската партија Александар Николовски. Господине Николовски, ви благодарам на поканата што ја прифативте. Благодарам на поканата. Најпрво сакав да ве прашам, бевте на работна посета во Рим и во Ватикан, кои се пораките од таму? Добивме ли некакви пораки за македонскиот датум и зошто ова е веќе втора средба во речиси еден месец која остварувате со тамошните политичари? Дали има некаква порака оваа средба? Точно. Интензивно влегуваме во соработка со партијата Лега на Салвини, кој што беше досегашен вице-премиер и министр за внатрешни работи на Италија и веројатно едниот премиер на Италија. Партијата Лега е партија на десницата, партија која што автентично ја представува десницата во Италија, и ВМРО ДПМ реши да влезе во една поинтензивна соработка со Лега. Тоа се едни партии, ги има низ Европа повеќе, кои што се партии на суверенисти, партии во позитивна смисла на националисти, партии кои што се грижат за конзервативните вредности на општествата, партии кои што се антиемигрантски и партии кои што се за слобода на бизнисот и ниско одануќување. Во сите овие работи можете да го препознаете ВМРО ДПМ, односно ВМРО ДПМ можете да го видите во сите овие идеолошки правци кои што ги застапуваат овие политички партии. Предводник на ова движење е партијата Лега од Италија. Веќе ова движење има 73 пратеници во Европскиот парламент, некаде околу 10% од вкупниот број на пратеници во Европскиот парламент. Остварив средба со Марко Зани, кој што е веќе шеф на новата пратеничка група која што се формираше во Европскиот парламент пред некаде месец дена, и точно во петокот остварив средба со двајца сенатори од партијата Лега, тоа се сенаторите Кандуре и Пелегрини, со кои што разговаравме за интензивирање на соработката. Договоривме возвратна посета на представници на висока делегација на партијата Лега на ВМРО ДПМ, и исто така договоривме во следните два месеци да има средба на највисоко ниво, на ниво на председатели на политички партии помеѓу ВМРО ДПМ и Лега. Во однос на останатиот дел од посетата, имав ретка можност да имам посета на Ватикан. Не многу политичари од Македонија го посетуваат Ватикан надвор од 24 мај, кога нели протоколарно има средба околу празникот посветен на светите Кирил и Методи. Беше вонредно значајна можност. Ватикан е една сива еминенција, особено на западниот свет и на западната политика. Разговаравме директно со кардиналот Пиетро Полини, со кој што имав еден интересен разговор. Тој е прв човек на политичкиот дел на Ватикан, односно државен секретар на Ватикан. Разговаравме околу состојбите во Македонија. Го информирав за растечката корупција во Македонија, за назадувањето во економијата, понатака за нарушениот систем на владење на правото, особено во правосудниот дел, и за потребата од брзи предвремени избори, затоа што Македонија не напредува и потребно е на нова влада предводена од ВМРО ДПМ да ги направи тие реформи. Секако тука доаѓа и делот поврзан со Европската Унија. Можам да ви кажам дека не доаѓаат позитивни сигнали. Односно, ако треба да направам оценка, еве денес на 13 октомври, не сум оптимист. Мислам дека најдоброто што може Македонија да го очекува е многу услови, па откако ќе се исполнат тие услови, дури тогаш да се отпочнат преговори, некаде за година и пол до две од сега. А поверојатното сценарио е дека воопшто нема да има никаков датум, односно нема да има ни услови, туку самата одлука ќе се префрли за средината на следната година, како што лани се префрли за оваа година, па гледаме дека се одлага. Причини има неколку. Наративот на владата е дека тоа е Франција, јас не се согласувам. Прво, не е само Франција, се неколку држави членки на Европската Унија. Второ, владата на Заев не даде никаков аргумент на овие држави да се залагаат за подршка на Македонија. Напротив, даде многу аргументи да ја напаѓаат Република Македонија, затоа што со афери како рекет, со корупција која што стига на највисоко ниво, на ниво на премиер, вие не можете да очекувате да добијате датум за преговори, особено што треба да сме свесни дека во тие држави исто така има политичари кои што исто така одат на избори и кои што нивните гласачи ги прашуваат зошто правите одредени работи. И легитимното прашање ги прашуваат зошто дозволувате на држава која што е корумпирана почне преговори. И вториот момент, исто битен колку првиот, е ставањето на Македонија во иста група со Албанија. За жал, Албанија, не затоа што јас имам лошо мислење, јас имам многу пријатели таму, но Албанија во моментов е држава со најлош имиџ во Европа. Ставањето на Македонија заедно со Албанија, нешто на што ние предупредивме уште во април минатата година и добивавме одговори дека е научна фантастика, е најлошата работа што може да се случи на Македонија, и токму заради овие две работи немаме датум и сакам нешто за Алфа да споделам ексклузивно. Во мој разговор
со министер за надворешни работи и европски прашања, на едно од четирите водечки држави членки на Европската Унија, ми беше кажано дека раздвојување не доаѓа во предвид, затоа што доколку има раздвојување, во тој случај ќе има вето за двете држави и дека причината поради која што во овој момент нема раздвојување е затоа што чувството на големите држави е дека во Македонија нема доволно реформи, односно за жал Македонија на исто ниско ниво како и Албанија на Еди Рама. Кога сме веќе кај реформата, висникот Лаверита, кој е од Италија, прво ги откри снимките во каде се покажува мешаноста на Катица Јанева во случајот рекет. Токму денеска истиот тој висник Лаверита изнесува информација од неофицијалната верзија од мислењето на Венецијанската комисија за законот за двојазичност. Покрај информациите кои веќе се споделени во јавноста, буквално денеска во висникот удеше наслов Европа стопира штетен закон. Кој е вашиот коментар за ова? Па видете, Венецијанската комисија само го потврди она што ВМРО-ДПМНЕ го зборуваше години наназад. А тоа е дека законот за јазици, тоа беше една од цените кои што ги плати Заев за да формира влада и тоа беше основата на тиранската платформа, да ја подсетам македонската јавност. Значи, законот за јазици е крајно неуставен. Вие не можете во држава во која што доминантно живе македонскиот народ, секако во голем број се и албанците, тука има и други малцинства, но не можете во држава како Македонија да наметнете двојазичност. Тоа не е природно. Ние не сме пола-пола па да има два официјални јазици во Република Македонија. Венецијанската комисија само го потврди тоа што сите ние го знаеме, а тоа е дека овој закон е неприменлив. Нити е применлив во судството, нити е применлив во јавната администрација. Гледам дека Заев повторно се обидува да се поигрува со правото, па бараш од Венецијанската комисија да се одложи седницата. Одлагањето за ништо во животот не ги решава проблемите, напротив ги комплицира. Еве му одложија, ќе го гледаат за 3 месеци, но за 3 месеци истите е заклучокот, затоа што експертите кога нешто ќе кажат, стојат позади тоа. Ја повикувам владата сериозно да го прифати мислењето на Венецијанската комисија и да достави нов ревидиран текст на законот за јазици во собранието, во кој што ќе бидат поништени сите неуставни одредби кои што сега ги има овој неуставен закон, а доколку тоа не го направи, тоа ќе го стори ВМРО-ДПМНЕ. Авторот на текстот од Лаверита денес како што го објавиа, вели дека поседува уште докази и уште документи за овој случај како и за останатите случаи, ќе ги објави вели еден ден. Зошто не е потребно однадвор да ни ги отвараат очите, зарем немаме ние способност овде внатре и мог да си ги решаваме проблемите, да ги откриваме овие работи? Па, тоа е добро прашање, особено за Зоран Заев и за владата. Сметам дека и исто така легитимно прашање зошто една влада, која што ја има честа да ја води државата, решила толку многу да се корумпира, односно толку длабоко влегла во корупција. За жал, тоа е вистината за оваа влада на Зоран Заев. Точно е дека одредени наоди излегува во весникот Лаверита. Би сакал да информира македонската јавност дека до ВМРО-ДПМНЕ секојдневно стигаат информации, практично имаме една поплава на информации, документи и наоди од свиркачи, од добронамерни луѓе кои што пријавуваат корупција на највисоките ешелони во власта. Ние тоа го документираме и во соодветно време ќе го објавиме во јавноста. Нема да е за долго тоа и јавноста ќе види со што се соочува Македонија. Ќе има, мислам дека, едно општо шокирање и разочарување од сето она што го прави оваа влада. Јас да бидам искрен, не сум изненаден затоа што им го знам наработ и ги знам кои се и какви се, но за жал такви луѓе ја водат Македонија и затоа бараме брзи предвремени избори. Ова е апел до сите политички субјекти во рамките на собранието да се здружиме и да изгласаме предвремени избори. Знаете дека согласно нашиот устав се потребни мнозинство, односно 61 пратеник да изгласаме брзи предвремени избори. Потребни се брзи предвремени избори за Македонија барем во 2020 година да започне преговори со Европската Унија, затоа што дефинитивно оваа година нема да започне. Потребни се брзи предвремени избори за да се одлепиме од таа група со Албанија и потребни се брзи предвремени избори за да колку толку ги залечиме последиците од двата штетни договори кои што ги подпиша Зоран Заев и со Грција и со Бугарија. Господине Николски, ви благодарам на денешното гостување во Вести ден Алба. Благодарам на поканата. Елена, тоа беше разговорот со подпредседателот на опозицијската ВМРО-ДПМНЕ. За повеќе информации во наредното информативно издание.